ние сме пред Центарот за управување со кризи, каде што во секој момент очекуваме да започне да има пресконференција. Во моментов трае состанокот. Тука е вицепремиерот и министер за здравство Никола Тодоров, кој што го предводи состанокот. Тука е и министерот за труд и социјала Диме Спасов, градоначалникот на град Скопје Коце Трајановски, на општина Гази Баба Тони Трајковски. Значи, во општина Гази Баба се селата, местата кои што, како што веќе информиравме, имаат најголеми штети, Арачиново, Сингеличи, каде што има најголеми жртви. Разговараат за штетите настанати, кои ќе бидат мерките кои што ќе се превземат во иднина. Со детални информации очекуваме да се јавиме за кратко време кога ќе започне пресконференцијата, ќе побараме повторно вклучување, а информацијата исто така што имаме дека град Скопје во 2 часот денеска попладне ќе има повторно уште една вонредна седница, каде што исто така ќе има информација за настанатите штети од невремето на територијата на град Скопје и кои ќе бидат мерките кои што ќе бидат превземени на терен со цел за санирање на штетите. Тоа е она за сега што може да ти го кажам како првична информација која што ја имаме тука пред Центарот за управување со кризи.